Денеска полициски службеници од СВР Скопје, Единица за недозволена трговија со дрога и оружје, во заедничка координирана акција со Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, по претходно спроведени истраги, преземени мерки и активности и по обезбедени наредби за претрес од Основен кривичен суд Скопје, извршија претреси на четири локации на подрачјето на град Скопје, при што лишени од слобода се четири лица, а пронајдена е илегална лабораторија за производство на марихуана, разни видови на дрога и пиштол. При извршен претрес на дром и други простории кај 42-годишниот Б.А. пронајдена е илегална лабораторија за одгледување и производство на марихуана, при што се пронајдени 289 сакции со засадени 291 растение, канабис сатива, заедно со целокупната опрема за одгледување и производство на марихуана, и тоа ламби за затоплување, осветлување, филтри и црева за прочистување на воздухот, систем за напојување со енергија, вештачки ѓубрива, систем за наводнување и разни видови алатки за одржување на лабораторијата. Од страна на полициските службеници сите пронајдени предмети се одземени, Б.А. е лишен од слобода и по документирање на случајот од страна на СВР Скопје ќе биде поднесена кривична пријава по член 215 од Кривичниот законик. Во врска со пронајдените над 2 килограми амфетамин, таблети екстази и кокаин на 10 октомври 2023 во оградено место за отпад во Влае, полициски службеници од СВР Скопје, Единица за недозволена трговија со дрога и оружје, презема опсежни мерки и активности и по спроведена истрага врз основа на обезбедени докази, денеска извршен е претрес и во домот на 33-годишниот Д.Т. При претресот е пронајден пиштол, а Д.Т. е лишен од слобода и со кривична пријава ќе биде предаден кај јавен обвинител од ОЈ Скопје. По претходно спроведена истрага во врска со случајот на пронајден ранец со марихуана и дигитална вага на 11 септември годинава во населба Драчево, во текот на денешниот ден претрес беше извршен и во домот на 31-годишниот Д.Р. При претресот се пронајдени марихуана, дигитална вага и празни опаковки за пакување на дрога. По документирање и на овој случај од страна на Единицата за недозволена трговија со дрога при СВР Скопје ќе биде поднесена кривична пријава по член 215 од Кривичниот законик. Од страна на полициските службеници од СВР Скопје, Единица за недозволена трговија со дрога и оружје, при претрес извршен со судска наредба во дом и помошни простории кај 27-годишниот А.М. и 30-годишниот Б.М. бил пронајден хероин. При тоа, А.М. е лишен од слобода и по документирање на случајот и против него ќе биде поднесена кривична пријава по член 215 од Кривичниот законик.